Неизвесноста за вакцини како во светот, така и кај нас е голема. Вака премиерот Зоран Заев го коментира пристигнувањето на вакцините во нашата земја. Конкретен датум за тоа кога ќе започне масовната имунизација кај нас сѐ уште нема, но како што изјави премиерот, очекувањата се ова да се реализира на крајот од овој месец или пак почетокот на наредниот. Очекуваме до крајот на месецот да имаме први количини. Министерот за здравство ќе ги каже сите детали, затоа што неизвесноста до ден денеска во светот, така и кај нас е голема. Сите детали кои што адвокатските канцеларии и правните консултанти од Pfizer до Ковакс системот, до Спутник или Синофарм од Кина, додека не ги потврдат конечните договори и не потврдат одлука за утовар на самите вакцини, ние не можеме точно да кажеме кога. Премиерот дополни дека први вакцини кои се очекуваат се од Ковакс механизмот, а претходно министерот Венко Филипче изјави дека први од Ковакс механизмот се оние на AstraZeneca. На 30-ти месецов е најавена посета на министерот за одбрана на Кина, при што се очекува тогаш да се изнесе поконкретна информација во однос на порачаните 200.000 дози на вакцини од кинескиот Синофарм. За наредната недела премиерот Заев најави пристигнување на втората доза од рускиот Спутник, но вакцините ќе се користат за здравствените работници, а пак македонското население ќе треба да почека за имунизација против COVID-19.